Ситуацијата е многу потешка од она за време на ковид пандемијата, но буџетот е стабилен и пари за плати и пензии ќе има, кажа вице-премиерот за економија Фатмир Битики во интервју за Макфакс. Луѓето треба во јавниот сектор, примателите на пензи, на гарантираниот минимален приход, се што државата треба да го осигура, треба да се смирени дека ќе го има и нема никакви никаква потреба за да не верува дека тоа е така. Од друга страна, денарскиот курс е стабилен и ќе остане таков, дека девизните резерви се стабилни. Генералниот штрајк на јавната администрација, иницииран од Сојузот на синдикати, Битики го оцени како недоследност од страна на ССМ и непочитување на договорите. Ние со Сојузот на синдикати рековме да ќе влеземе во период на усогласување на платите, но мора да видиме малце посеофатно. Не може да очекуваме дека ќе има целосно усогласување на начин како што тие го барат, без да ги земе во предвид сите околности во кои што се случува. За слични несогласувања и штрајкови во иднина да нема, Битики предлага. Да седнеме, да договориме методологија за раст на платите и за усогласувањето, но и за целокупниот сет на дефинирање на плати во јавниот сектор, да седнеме да го дефинираме. Одговорот од другата страна е, се ќе прифатиме, дајте ни 2800. Тоа не е решение, не е одржливо решение. Во однос на цените и опасноста од недостиг на храна, Битики со став дека треба да се искористи секое парче земја за обработка, а инфлацијата очекува да се движи во овие рамки.